Државен удар е кога после изборите ќе се донесе платформа во друга држава, а ќе се однесува на вашата држава, во случајот Република Македонија. Вели во интервју за Хрватската радиотелевизија лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Кога таа платформа не е изнесена пред граѓаните на избори, кога граѓаните не се согласуваат, кога таа платформа е спротивна на уставот на државата и кога политичарот кој што е прифаќа таа платформа е уценет. Груевски дециден, граѓаните на гласа за таа платформа и ниту пак знаеле дека само еден месец пред изборите Зоран Заев ќе прифати таква платформа. Мнозинството македонци ќе се однесат во опозиција со цел малцинството македонци и мнозинството албанци во Македонија да ја донесат таа платформа. Така гледано може да се каже дека е еден вид на државен удар. Прашан зошто албанската платформа е спорна, Груевски вели дека тоа е спротивно на уставот на Македонија. Се оди кон бинационална држава, се занемаруваат другите етнички заедници во Македонија, како што се турците, ромите, србите, бошнаците, власите, хрватите, зошто да не, така што сите се ставаат во една споредна позиција, а се фаворизира само една. Се фаворизира албанската етничка заедница и тоа се прави неуставно. Тоа се прави без да се најави на изборите, со платформа подпишана во друга држава под покровителство на друг премиер, на премиерот Еди Рама. Груевски се осврна на политичката ситуација и во интервју за Пинк, каде рече дека не смее да се дозволи СДСМ и ДУИ да состават влада, зашто со имплементирањето на платформата се крши уставот и унитарноста на земјата, како и дека насила се воведува бинационалност во мултиетничко општество. Јас не ги знам плановите бе на СДСМ. Точно е дека народот во огромно мнозинство го прифаќа тоа што претседателот Иванов го објави и сака нештата да се одвиваат согласно уставот. Затоа што оваа платформа, елементите на таа платформа се против уставни. Нагласи дека предвремените парламентарни избори заедно со локалните се најдобро решение за целата ситуација. Едниот излез да имаме предвремени парламентарни избори на кои што СДСМ ќе истакне оваа платформа, ќе ги каже незините детали и граѓаните ако мислат дека тоа е добро, нека гласа за нив, доколку победат, ние нема да имаме ништо против, ќе се повлечеме во опозиција и тоа ќе биде одлука на народот. Ние сме партии кои што мораме да ги почитуваме граѓаните, народот. Вториот излез е, доколку и тоа не сака да го направат, што е најчиста варијанта, тогаш им нудиме варијанта со обзир дека станува збор за партија и водич на партијата кој што е уценет и кој што по секоја цена сака да дојде на власт. Ние му нудиме, доколку го изберат албанските партии на власт, да се откаже од платформата и ќе добие подршка од ВМРО-ДПМН како малцинска влада. Додаде дека со оваа коалиција сега помеѓу СДСМ и ДУИ мнозинството македонци ќе бидат во опозиција, а мнозинството албанци ќе бидат на власт.